Кривична за поранешниот градоначалник на Карбинци Зоран Минов поднесе штипската полиција. Минов во неколку наврати вршел набавка на варовничко андезитски дробен камен од штипска фирма, без претходно да спроведе постапка за јавна набавка. Со ова, тој го оштетил буџетот за 74.340 денари, односно за околу 1200 евра. Штетата е направена во периодот од 24 април до 8 мај 2017 година. Со ова, Минов направил кривично дело злоупотреба на службената положба и овластување, за што му е поднесена и кривичната пријава. Чист сум и функцијата ја извршував коректно и согласно законите, се огласи денес со писмено соопштение поранешниот градоначалник на Карбинци. Додека бев градоначалник, реализирав вкупно 183 проекти во вредност од скоро 5 милиони евра и тоа е факт. За конкретниов случај, дека во месец мај 2017 година наводно сме набавиле тампон без јавна набавка за асфалтирање на улици во село Таринци од фирма од Штип, сакам да потенцирам дека тампонот е подарок. Истиот на општината е даден без надоместок, за што постои и писмен документ од фирмата. Овој писмен документ практично ја поништува испратената фактура. Потенцирам дека функцијата ја извршував чесно и посветено, зашто тоа е принципот на мојата работа. Стои во реакцијата од Минов.